Добар ден. Месец ноември на глобално ниво и во Република Македонија се прославува и се одбележува за да се подигне свесноста за машкото здравје, особено би рекол за машкото репродуктивно здравје. Знам дека редовно не следите и токму почетокот на овој месец го одвоивме како тема во Фактор здравје, токму на овој аспект од медицината би рекол, а така ќе биде и денеска, за да дадеме уште еднаш внимание и превентивно да делуваме врз вашата свесност. Јас сум Илија Николовски и ве поканувам во продолжение да бидете со Фактор здравје, емисија која што ќе продолжи со рубриката «Истражувањето докажа». Јасно е дека бактериските инфекции, кога се индицирани и кога има препораки, е докажано со антибиограм, се третираат со антибиотиците. Злоупотребата е евидентна, но она што е важно да се земе во предвид, е свесноста на нивната примена. Зато и денеска ќе ве предочам дека антибиотиците, како фармаколошки агенци, можат целосно да ги уништат патогените микроорганизми или да го спречат нивниот раст или размножување, без притоа да предизвикаат позначени штети на организмот домаќин. Се користат за лекување на бактериски инфекции и не влијаат на вирусите. Се користат и во лекување на сите оние работи кои што може да предизвикаат компликација, каде што во позадина е бактерија. Причина за тоа е антибиотичката резистенција, отпорноста на микроорганизмите, која што може да се јави доколку доаѓа до нивна прекумерна употреба. Повторувачки несоодветна употреба на антибиотиците е примарна причина за зголемување на антибиотик резистентните бактерии и можната појава на супербактерија која што може да биде отпорна на било кој антибиотик. А денешниот ден, 14. ноември, морам уште еднаш јавно да подсетам дека и светски ден на диабетесот, диабетес мелитус, хронично заболување, за кое што исто така сме зборували и ќе се навратиме во некој од следните продолжения на Фактор здравје. Денеска ќе подсетам, уште еднаш ќе бидеме концентрирани на машкото репродуктивно здравје или конкретно кажано ќе зборуваме на туморите на простатата. Простатата е машка полова жлезда која што се наоѓа под мочниот меур и она што е важно да се знае дека постојат бенигни и малигни тумори кои што можат да бидат со добра, односно лоша природа. Но многу повеќе од своето практично и научно искуство на тема тумори на простата, денеска во Фактор здравје ќе зборуваме преку разговорот со доктор Јосиф Јанчулев, кој што е специјалист хирург-уролог од Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за урологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Докторе, добар ден и благодарам што сте со нас. Добар ден, мило ми што сум гостиња. Добри. Благодарам што ќе соработуваме денеска и што повторно ќе предочиме тема која што, како што ми кажавте во амбулантите, не многу отворено ја зборуваат мажите. Еве денеска ќе ги поттикнеме тоа да се промени и да придонесеме кон тоа. Благодарам што сте во емисијата, а по блокот реклами ве поканувам да останете со нас и да се придружите со ваши јавувања. Веќе две години користам Ге Натурал зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнав нормално да дишам. Јас сум најдобар доказ за тоа дека Ге 132 плюс Натурал е чудо на природата. Сакам да го споделам ово искуство со вас, се со една цел. Да им помогна на луѓето во изборот на производот кој ќе им го промени животот на поарно. Ге 132 плюс Натурал е мојот избор. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију са којом можете скинути 7-10% од своји почетни телесни маси за само две неделје и то без гладовања. Зато кренете одма и учините нешто добро за себе и своје здравље. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика.
Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настанки. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. ДНА Анифарм, групација 5, Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. На тема тумори на простата денеска во Фактор здравје ќе разговараме и ќе продлабочиме дискусијата и со ваши прашања во продолжение со доктор Јосиф Јанчулев, кој што е специјалист хирург-уролог и со кој што нормално и вие можете да комуницирате на 609-1925 и 609-1924. Докторе, уште еднаш ви благодарам што ја зачнавте и што ја отворивте. Оваа тема предизвикува секогаш интерес, би рекол, но она што е важно да се каже за туморите на простатата, еве како интересен податок што го открив, тоа е најчесто малигно заболување кај во Австралија, ми споменавте кај афроамериканците во САД, и она што дополнително треба да го земеме во предвид, колку се чести еве од вашето искуство и во нашата пракса во Македонија и на светско ниво. Простатата, како што рече ти, е жлезда која се наоѓа кај мажите, само под мочниот меур, на каналот за мокрење, околу каналот за мокрење што лежи, и та го произведува поголемиот дел од течноста што се наоѓа во ејакулатот. Значи, соучествува и во ејакулацијата на спермата. Таа простата, значи, со време, со годините, кај сите мажи расте, кај некои повеќе, кај некои помалку, и со тоа предизвикува најразлични симптоми. Ние што ги викаме лутс или симптоми од долен уринарен тракт. Како жлезда, таа исто така може и да се зголемува со годините, со тоа и прави притисок, или да на крајот и малигнизира и да премине и во карцином. Тоа зголемување од една страна е физиолошко и нели треба да се физиолошко е, се додека не почне да предизвикува симптоми. Сме видели и пациенти кои со имаат исклучително големи простати, но немаат никакви симптоми, и пациенти со релативно мали простати, а имаат доста силни симптоми. Тоа што го зачна за овие епидемиолошки, да, причините, значи, некои, да, резултати, е дека БПХ или бенигна простатична хиперплазија се јавува од 50-та година нагоре, да кажем од 55-та до 60-та, кај 50% од мажите. Значи во светски размери, да. Но не е тоа карцином, не е малигно заболување. Не е карцином. И тие две болести се дистинктивни, т.е. одделени. Различни, да, различни, да, се. Карциномот на простата, од друга страна, зафаќа отприлике 10 мажи, еден ќе заболи од карцином на простата. Со зголемување на возраста, т.е. на преживување, да кажем, на мажите, тој процент може и да се зголемува. Затоа значи, ризикот е поголем. Да, затоа што според некои патолошки испитувања на обдукција што се правиле кај мажи, над 90 години, скоро кај 90% од мажи откриен е некој микролокус на карцином на простата. Така да, тој е најчест карцином кај мажи, но
не се умира толку многу од него, затоа што е многу битно дека тој споро растечки. Од 40 мажи, еден само ќе умре од карцином на простата. Оно што е ва... Така да гледаме таа разлика од 9 мажи, еден ќе заболи. И од 40 еден умира. Од 40, да. Така да гледаме дека е доста споро растечки. Иако е чест, добрата вест може би или светлата страна, да, ако може да, така да кажем. Дека може да се контролира, да, ако се и да фати се на време. Да. Како... Пред да зборуваме за карциномот на простата, за кој што ќе дадеме посебен и поголем дел од вниманието денеска во Фактор здравје, само за бенигните промени, бидејќи туморите може да бидат бенигни или добро карактерни, со лош карактер или карциноми. Што од бенигната патологија, она што може да го истакнете? Од бенигната патологија треба да се истакне само тој скрининг што го правиме на бенигна простатична хиперплазија, а со тоа и со тие исти испитувања се следи и евентуален можен развиток на карцином на простата. Тоест, правење на испитување на ПСА, простата специфичен антиген, кај мажи над 50 години, и ехо со ехо на уринарниот тракт со рест урина, т.е. колку урина останува во мочниот меур откако ќе се испразни пациентот. Затоа што простатата може да напри притисок на бешиката и да не се празни доволно мочниот меур. Односно мочниот меур, каде што застанува урината. Оно што го... да? Тоа е главен проблем кој што потоа предизвикува чести инфекции, калкулоза на уринарниот тракт, така да треба да се следи и треба пациентите после 50-та година да доаѓаат на таа редовна контрола. Дури да нема симптоми, рутински. И да нема симптоми, тогаш ќе се испитува на 2 години. Да. Ако има симптоми, може и на поскоро време. Битно е да се назначи дека ако има, еве, ние не сме толку шаренолико општество во однос на различни раси тука, тоа што кажавте за афроамериканците, дека имаат повеќе процент на процентално гледано застапеност со можност, шанси за карцином на простата и затоа малку порано почнуваат со испитување на 45 години. Исто така, ако имате некој во фамилија да има карцином на простата од блиско сродство, исто така треба да почнете со испитување на 45 години. Инаку рутински, рековте, од 50-та година треба рутински мажите 50-та да направат година, проверка. ПСА и ехо да се направи. Пред да зборуваме за карциномите или ракот на простата, околу бенигната хиперплазија на простатата би сакал уште да прашам, рековте во пракса сте на одјале простати кои што се уредни или не толку зголемени, а сепак даваат симптоми и обратно. Зголемени простати, а немаат симптоматологија. Да. Што, да, тоа ми беше прашањето. Во двата случаи, што се препорачува, каква е, дали тераписки или пристапот кај овие пациенти? Дали се презема некое дејство или повторно само се следат? Тераписки пристапот во било кој случај ќе се следат тие. Ако има по-чести, по-силни симптоми, се следат и на 3, на 6 месеци. Ако не и на година до 2 години, има неколку лекови што се даваат за таа бенигна простатична хиперплазија. Најчесто се два лека, има и дополнителни. Едниот делува на капсулата, на мазната мускулатура на простатата и на вратот на мочниот меур. Ја разлабавува таа мускулатура и полесно се празни пациентот. А другиот лек делува на жлездата, на самото жлездесто ткаење на простатата и ја суши полека. Првиот лек сега по новата генерација, тие тамзулосини, тие имаат побрзо дејство, 2 до 3 дена веќе се чувствува ефектот, а другиот лек, пет-алфа редуктаза инхибитори, тие го намалуваат тестостеронот во крвта и со тоа го сушат тој жлездес дел од простатата, но е потребно подолго време да ја пијат. Тие значи делуваат на различен дел од простатата, имаат синергистички ефект. Значи во хармонија на некој начин делуваат. Да, и имаат доста добар ефект кај пациентите за одложување за евентуален оперативен третман. Пред да зборуваме, повторно ќе кажам за преминот во малигно заболување, кај бенигната хиперплазија или зголемување на простатата, она што е важно да се каже, рековте, контаминиране или отежнато е уринирањето или таа шема на измокрување. Дали други симптоми или нешто друго ги мачи мажите пред се од вашето пракса?
сексуалните односи, либидото нивно, дали е намалено? Па толку многу и не во однос на простатата. Неколку работи што се поврзани со либидото, се во однос на оваа терапија, еве со тој примерно тамзулосин, што реков, алфа-1 блокер, тој може да даде ретроградна ејакулација. Значи, затоа што се разлабава задниот дел на простатата, ејакулатот, место да иде надвор, може да иде внатре во бешиката. Затоа доаѓаат некојаш многу загрижени пациенти, кои што викаат, докторе, значи, имав односи, ама ништо не се случи, вика. Почувствував, ама и тогаш можеме да му кажеме малце да ја редуцира таа терапија. Значи, доживува оргазам, а нема ејакулат? Да, да, да. Доживува оргазам, нема ејакулат. И тогаш веќе одиме во договор со пациентот, дали со намалување на терапијата тој ќе има добар квалитет на живот, што се вика, затоа што ние тоа не е главната воделка тука и во однос и на првата и на другата диагноза. Битен е квалитетот на живот на пациентот. Еве и во однос на простатата, како што рече, за симптоми, примарно ние согледуваме дали пациентот има мака, да кажам, со тоа какви симптоми тој чувствува. Тој ни каже го има листи, тие IPSS скорови, каде што се собираат, нели, вредности во однос на неговиот квалитет на живот и квалитет на мокрење. Колку пати станува навечер? Ако станува повеќе од 2 пати, тогаш значи има веќе проблеми со и со мокрењето, но и со квалитетот на живот. Дали после мокрење, после 5 минути, дали оди да се домокри? Дали чувствува дека млазот му се разделува? Дали, како што рече, има проблеми и со сексуалниот живот акт, и нагон, со сексуалниот живот, да. Дали има проблеми со ерекцијата? Значи, сето тоа е поврзано и нормално, како што реков, те модификувате заеднички терапијата. И во овој прв дел од емисијата, за да го заокружиме овој бенигн дел, да речам, во однос на туморите на простатата, кој е оној момент кога од бенигна хиперплазија може да се случи хирушки да интервенирате? Бенигната хиперплазија хирушки се решава кога гледаме дека со терапија нема веќе ефект. Така да се решаваме за оперативен третман. Сега веќе исклучиво се работи таа трансуретрална ресекција на простата, каде што се влегува како со пенкало инструмент, нели, со оптика, низ отворот на замокрење и се длаби простатата од внатре со електричен нож. Значи, како што е капсулата и жлездестото ткиво, се вади само од централниот дел на простата и со тоа се... Значи, не целосно, не се радикална. Вади целосно, кај радикално после за карцином на простатата. А ова е само кога се вади тој жлездест дел. Да, ќе зборуваме во вториот дел. Благодарам за овој воведен дел од емисијата. А тука пред блокот реклами сакам да ве подсетам и уште еднаш во името на Липодиет центарот од Скопје да ве поканам доколку имате проблеми со вашата вишок телесна тежина да се обратите кај тимот од International Health на улицата Димитрија Чуповски 22 спроти поранешен Макдоналдс од Скопје. Трајно и без јојо ефект решете го вашиот проблем или доколку имате потреба од совет и консултација, појдете таму и советувајте се директно, бидејќи советите сте бесплатни, а лично може и да се јавите и закажете термин на 023151714 и пред конкретно да ги видите рекламите, да го слушнеме првото јавување денес во Фактор Здравје. Добар ден. Добар ден. Господи, добро дојдовте. Кој е вашето прашање? Молам поздрав до вас и до благодарам. Едно прашање. Мажот ми се информирал. Има мал тумор на мокриниот канал, така да кажам. И сега некој го исплашал му е, пошто е направено срце операција и пошто примал голема доза на опојка и сега не може ли да го оперира. Дали е тоа вистина или лага? Тоа не интересира. Добро. Дали го доволно? За одговор, благодарам. Докторе, да ги видиме блокот реклами, а потоа, господјо, ќе одговориме првенствено на вашето прашање. Светската здравствена организација вели дека над 100 хронични незаразни болести, меѓу кои канцерот како најопасен, се добиваат како резултат на намален имунитет. Да не дозволиме да станеме пациенти, подобро е да превенираме. Затоа мојата препорака е G-Natural, докажаниот имуностимулатор,
прифатен од страна на докторите, фармацевтите и пациентите. Една капсула пред појадок е терапија за силен имунитет, за долг и здрав живот. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Сузана, дивно изгледаш, тебе липосукцијска исхрана видно пријала. Колку си скинула? 15 килограма. И што е најважније, нема јо-јо ефекта. И јас сум скинула 15 килограма. И тачно онако како е Кенан реко. Пази што једеш и ништо ти се неће врати. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Плодноста е проблем за кој што ние во Њубан клиник нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Њубан клиник се бори за секој нов живот. Силен имунитет за здраво детство. Get Kids. Ве поздравувам во продолжението од Фактор Здравје, каде како тема денеска ви ја нудиме тумори на простата. Гостин, уште еднаш со задоволство ќе подсетам, е доктор Јосиф Јанчулев, специјалист хирург-уролог од Јавната здравствена установа Универзитетска клиника за урологија, дел од комплексот клиники Мајка Тереза во Скопје. И натаму сте добродојдени на 609-1924 и 609-1925. Пред да ве прашам, докторе, да одговориме на господјата, да сопругот што праша. Да, ќе одговориме, значи, кај пациентите што се припремаат за оперативен зафат, како што рековме веќе и пред да одговориме, кога ќе кажеме дека повеќето пациенти со БПХ, дека имаат се веќе во некоја подмината возраст, тоа значи дека имаат и други диагнози поврзани со други системи. Така да, а за да се прими анестезија, за да се прифати анестезија, исто да кажам дека и самата операција е нужно зло. Тоа е, значи, сечеме, гориме. Да. Сето тоа се прави со добра намера, но мора организмот да го прифати тоа. Така да, ако треба да се воведе пациентот во анестезија, треба да има добро срце, мозок, бели дробови. Ако има некои проблеми со анестезиолозите, дека тие имаат мислење според испитувањата дека пациентот тешко ќе ја прифати анестезијата, најчесто пациентот се враќа, затоа што најчесто има време за да се врати пациентот, да се доиследи, да прими дополнителна терапија, да се припреми за оперативниот акт и после да се изврши операцијата. Така да би советувал на жената, до господјата што се јави, да се доиследи, и во определен рок да се јави пак за евентуален оперативен акт или евентуална реевалуација, пак да се провери дали има потреба да се оперира и дали може да се оперира. Некојаш пациентите ќе кажат анестезиолозите дека ризикот за операција е многу поголем од отколку од диагнозата, да. Така да, како што го спомнав предходно, тој квалитет на живот. Да. Повеќе ќе изгуби од колку што ќе добие. Добие, да. Благодарам, докторе, за овој одговор. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господине? Добар ден, се Луѓе Шиорисов. Да. Ве слушаме, да. Јас сум пред 4 години правен операција. Јајците, не знам како да ви кажам, докторо знае, уролог ми е прави. Јајците, како круша ми бе, операција ми го секува девото јајце. Добро. И после 4 години
Имам спред месец дена, нема ни месец дена, от простата ми 82 сантима. И ми дадува лекови дустер от 0,5 на вечер едно и на сабале Весетхан 0,4 грама. Добро. Се слушам? Да, кое е вашето прашање? И овие прашањето ми е. И сега е добро, кога ги пием тие лекови на сабале и на вечер. А не одам многу помокрене, али проблемот се усеќа и на за сексу мислам. Иначе јас сум 4 години веќе. Ма разбираш ли? Да. Од знамот и после 5 години има проблем со простата. Да. И сега дали да ова лува простата со јајцето од дева страна и простата што ми е издуена, ма разбираш ли? И сега ги пием, нема ни веќе, още 4 апчини имам од првата доза, ма разбираш ли? Овие се по 30 апчини издават. От по 30. И за 4 дена па треба да одам. Урологу ми препишави, ка треба да продолжиме да измалиме биха простатата. Иначе бактерија, мокрашниот канал, немам бактерија, ко проверих ми ова. Иначе секој е водрен одам се на контрола. Да. Благодарам за вашето прашање и за вашиот интерес. Доктор, имаме уште едно јавување да го слушнеме. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден уште еднаш. Добро, добар ден, да, добар ден. Добро дојдовте, господине, ве слушаме. Овој, знаеш што е? Јас, да ти кажем, ево скоро 2 години имам простатак. Добро. Али, да ти кажем право, чека да смајнам ово. Да, тонот. Да ти кажем право, ја идам у доктор, уште не сум отишол, ама идам у прифатно доктор. Добро. А припатниот доктор 2 пута отиде кај него. Разбираш? И вика 10, або 100, вика и нешто ти пораснал, вика. Простата. Треба, вика, да се да се пазиш, каже. Вика, нема, вика, да ти порасне вика поголем. Да. Ке слушнете, сега не знам. Добро? Ева скоро месец дана не сум отидол. Да, ке слушнете и ке дознаете што треба да направите. Добро. Сакате доктори на првиот или вториот гледач прво? Првиот праша само за терапијата, да, до па кога да пие? Па да, и првиот може да одговориме. Значи, како што кажа, тој имал некој зголемување на тестисите. Можно е и да било инфекција, значи поврзана што е со простатата. Ако има простатит хроничен, кој што исто така релативно често се јавува, тој може, да кажам, преку каналите да се префрли некогаш и на епидидимот и на тестисот и да се јави значи акутно воспалење. Така да треба да се третира тоа со антибиотици, а таа терапија што ја кажа е таа терапија што јас ја кажа, двојната терапија за простата што ја пие. Што се во консултација со уролог. Да, во консултација. Само уролог може да ја препише. И таа се пие редовно, како вие лекови за срце, што се пие постојано, секој ден. Добро. И вториот гледач кажа дека над 100 грама зголемена. Да, сега кажа 100. Се надевам дека е тоа за грами во однос на простата. Да. Што и не спомна дали правил испитување. Значително високо. ПСА, тоа е до 4, нели, ако е над 4, тогаш треба да се оди на дополнителни испитувања и контрола. А 100 исто така е доста голема простата, да кажем. Нормална големина е 25-30 грама. Значи, со годините, како што реков, 3-4 пати зголемена, да. Но треба пациентот и тоа, тој тумор маркер да го испита ПСА, за да имаме по-комплетна слика. Да, кажате дека животниот стил и гените или семената оптовареност се причина и за ракот или карциномот на простатата. Да. Но ако дозволите уште едно јавување и ќе се навратиме со аспекти токму на ова малигна болест. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Добар ден и до вас. Кое е вашето прашање? Видете, јас се јавувам за сопругот. Он нема тумор на простата, него тие единици што се од 4,5 сега беше на испитување кај трипуновски докторот. Дојда 8,5. Е, сега му рекоја да направи пека фактор во Бунјаковец, во некоја лабораторија. Кај Бунјаковец, јас сакам да прашам што значи тоа пека фактор и дали докторов ја знае која е таа лабораторија кај Бунјаковец. Добро. Благодарам за вашето јавување. Добро. Значи, како што кажа господјата, ПСА-то му се зголемило нагло. Ако имаме постепено зголемување на ПСА, тоа ни укажува на некој малигнен процес, но не мора да значи дека има, а брзо зголемување
ни укажува на најверојатно дека се работи за, како што реков, инфекција. Тој ПСА маркер не е канцер специфичен, туку е орган специфичен. Се што се случува во простатата го покачува тој маркер. Тој маркер. Mm-hmm. За да се добие поширока слика за болеста, се прават некои дополнителни испитувања, се тоа PHI индекс, што го спомна. Господјата, тие се неколку маркери, тумор маркери, заедно, што се испитуваат, што даваат пак некоја корелација во однос на проценти, колку би можело да, колку проценти има шанса кај пациентот да има карцином на простата. Но не е диагноза или потврда? Не е диагноза. Единствен начин да се постави диагноза е со биопсија на простата. Да, тогаш се верификува или се отфрла диагнозата за карцином така, на простата? Но тоа испитување, да, близу Бонјаковеце во приватна апотека, но е приватно испитување и треба не е покриено со фондот. Да. Кажавте како се диагностицира ракот на простата, ќе зборуваме за начините на терапија и третман, но претходно уште две јавувања имаме на линија. Јас не можам да ве прашам, но задоволство е кога имаме гледачи. Добар ден. Добар ден, господине, ве слушаме. Актуелна. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие во Фактор здравје. Кое е вашето прашање? Моето прашање е прво поздрав до докторот и до вас. Благодарам. Поздрав и до вас. Простата имам пред 7-8 години. Добро. Пием танистија водар. Добро. Кој е вашето прашање? ПСА-то од почетокот ми беше големо скоро 9. После антибиотикот ми се смали докуде 5. Прави биопсија. Биопсијата е негативна. Добро. Прима ми дале терапија. Продолжи се са водар. Кога приеше водарот, ПСА-то ми беше испод 4. Кога го прекидам водарот, ПСА-то се покачи. Так. Прави повтори пут биопсија, па резултатот ми беше негативен. Добро. Кое е вашето прашање сега? Бидете конкретни, ве молам. И по изосно време, после неколку месеца, 6 месеца, ПСА-то се покачи около 4, около 5. Добро. 5. Прави биопсија пак. Пред биопсијата ми се снижи около 4. Прави биопсија, сега по биопсијата на 2 месеца ми се качи скоро 7. Докторот ми рече, тој може веројатно да биде од биопсијата. А после биопсијата, макар јако биопсијата ми е правена после пред 2 месеца и ипак ми рече на контрола после 6 месеца. Што ќе препоручите вие, доктор Илиеви? Веќе препораката ја добил, да, од докторот, дали имате вие нешто да дополните? Да. Толку пати направил биопсија, му извадиле цела простата со биопсија, значи. Значи, како што кажав, тоа ПСА е орган специфично. Се зголемува од различни причини. Тоа не ни остава нас да бидеме мирни, туку да бидеме малце поактивни во испитувањето. Некогаш се случува да се повторат тие биопсии, затоа што таа биопсија ние што ја правиме со трансректална сонда, низ дебелото црево, со игла се земаат парчиња ткиво од 10 места од простатата. Како што е простатата, гледаме на 10 места да боцнеме и да покриеме што е можно поголема површина. Тоа не значи дека негде во некој мал локус, некој мало место, дека не може да остане. Не може да остане. Да. Така да мора да продолжиме да контролираме и ако кај пациентот еве се уште постои ПСА кој што цело време варира, некогаш и ја повторуваме таа биопсија. И контролите ги кажа дека од својот уролог има. Да, уште исто две... да назначам само со тој дутастерид што го прима лек, тој го намалува нивото на ПСА. Значи, е појак лек намалува ниво на тестостерон во крвта. Исто тоа се намалува и вредноста на ПСА. Секогаш вредноста на ПСА, кога се прима повеќе од 2-3 месеци дутастерид, се множи по 2. Значи, постои страв кај пациентите дека тој лек предизвикувал карцином. Не е точно, туку го снижува ПСА-то за да ние малце потешко го детектираме. Но ако го знаеш тоа и го множиш ПСА-то по 2, тогаш имаш реалната вредност. Благодарам и за овој одговор. Уште две јавувања, дали се уште на линија? Добар ден.
Ало, добар ден. Да, кое е вашето прашање, господине? Прашањето е молба да се објасни терминот инконтиненција урине. Добра. И неговата поврзаност со бенигната хипертрофија на простатата. Да, благодарам. Главно се работи за особа около 70 години. Да. Ке добиете одговор. Благодарам. Дали следното јавување е на линија? Добар ден. Добар ден. Да, кој е вашето прашање, господине? Нашето прашање, поздрав. Поздрав значи, и до вас. Нашето прашање е простатата е во ред, имам бактерија на вешиката. Добро. Значи, би сакал доктора да го замолам кои лекарства, ако може да ги земам или чај или нешто. Благодарам и за вашиот интерес. Да, првото прашање. Што е инконтиненција, да? Инконтиненција е неможност да се задржи урината. Значи, ние имаме волни и неволни центри за задржување на урината, кои што соработуваат заедно. Нели за актот на микција, кој што е многу сложен, кој што зависи од центри во мозок, центри во рбетниот мозок, доле има сложени мускулни нели, влакна кои што соработуваат заедно, мазни, напречно пругасти, така да. Тоа е сложен механизам на мокрење. Кај пациенти ве поврзано со БПХ, инконтиненција, не би требало да се јави, може да се јави како компликација после третман, после операција. Да. А тоа што се случува е ишиурија парадокса, ние што викаме туку, кога ќе се преполни мочниот меур, а ради простатата не може да се празни убаво мочниот меур, тогаш имаме капење. Значи, постепено од притисокот на самата урина, самиот сфинктер пушта и полека имаме дриблинг, што се вика, или капење на урина. На урина. Така да, можно е и тоа да е кај пациентот и треба да направи, како што рехов, ехо со рест урина. Да, после мокрење да видиме колку му останало во мочниот меур, тоа е поврзано и со вториот пациент, кој што праша како да се реши со инфекција. Истото го напоменав, таа рест урина, тоа езерце, да кажам, од мочка што останува во мочниот меур е одлично место за развиток на бактерии, кога не се празни до крај мочниот меур. Така да треба да се види дали со дополнителна терапија или со евентуално, ако не функционира терапијата, да се прими, да се направи некој оперативен третман. Така да тука антибиотици може би решиле примарно инфекцијата, но не би го решиле проблемот кој што предизвикува инфекцијата. Да, благодарам и за овие одговори, за ракот на простата и ве сега и јавно ветување дека следниот пат ќе зборуваме, за да дадеме повторно приоритет уште на две јавувања за крајот фактор здравје. Добар ден. Добар ден, поздрав до обицијата, поздрав до доктора. Благодарам, поздрав и до вас. Не нам интересира после зголемено ПСА и после инфекција која што јавува со зголемено ПСА околу 50, со третман на атаниз, на антибиотици, на аводатон, односно дистатерон, намален е ПСА-та и дојдено е во нормала. Значи, првата диагноза беше хипертлазија на простатата и после тоа простатитис. Дали е и понатака треба да се взимаат лекарствата, пошто млазот, нели, со текот на времето, млазот на примокрењето, тој се раздвојува, не е континуиран, и дали тоа трајно останува така, а тој млаз, дали може да се, тој да се регулира, мислам, да биде, да се доведе во нормала. Дали? Да, благодарам. И докторе, уште едно јавување, дали се уште е на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Доколку не ме слушате од утре, ве поканувам да ни се јавите. Кој е вашиот коментар на прашањето? Тоа било многу, многу добар резултат, значи пациентот што го добил, дека сепак се работело за инфекција. Обично многу високи вредности на ПСА укажуваат или на напреднат стадиум на карцином на простата, или пак акутна инфекција на простата. Така да добро што со таа терапија се намалиле тие вредности, но останува проблемот на БПХ, кој што треба, како и сите други пациенти,
пациентот да продолжи да го третира и да се следи, затоа што тоа не значи дека во иднина не би можело да се развие некоја друга болест. Mm-hmm. Така да, од 6 месеци на година дена обавезно да прави контроли и да ги следи тие вредности заедно со ревматичен уролог. Mm-hmm. И бидејќи рековме дека ракот или како малигно заболување на простата ќе го зборуваме во некоја следна прилика, mm-hmm. како заокружување на добро карактерните тумори или mm-hmm. оние бенигни промени на простатата, уште еднаш да потенцираме дека мажите со семена оптовареност околу 45-та година рековте да направат рутински прегледи се препорачува, а оние кои што немаат некаде од 50-та година, бидејќи нормално рутински е најдобри или во рана фаза ако има некое малигно заболување, прогнозата да биде нели добра и квалитетот на живот. Тоа влегува во таа примарна здравствена заштита, затоа ја поздравувам оваа емисија која што делува како мегафон на таа примарна здравствена заштита и би ги замолил гледачите да во однос на овој месец кој што е нели месец на машко здравје, ако имаат некој во фамилија над 50-та година, да го прашаат колку му било ПСА-то и да прашаат дали направил контрола некогаш на уролог. Или моја како препорака да го донеса на директно кај вас или кај колегите на испитување или на тоа машко здравје. Анамнестички, да го прочепкате, што би се рекло, да го инвестигирате и да го проследите ако е потребно тоа. Ви благодарам многу, докторе, за вашето стручно гостување, коментарот и покана, еве, повторно договоривме тема, само да утврдиме датум кога ќе гостувате. Благодарам. Ми беше и мене задоволство. Доктор Јосиф Јанчулев, кој што е специјалист хирург уролог, беше денешен ваш и мој овде гостин во Фактор здравје, а доколку стакате да закажете термин кај него и да се советувате или да побарате решение за вашиот проблем, негова матична институција е јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за урологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Ви благодарам за вниманието и соработката и поздрав до утре. Пријатно. Senti Pasquale, devi andare a parlare con Pippo Calabrese. Quello ci aiuta. Dammi una mano, ti prego. No. Stupido. Sei stato stupido! Како патот на честа? Кој го одеше ова семејство? Ќе биде почеток на нивниот распад. Прашање на чест. Вечерва во 18:15.